законска пречка тоа да се, да се практикува. Меѓутоа, видете, и тоа носи сам, своји ризици, не само што би можел да се пропушти евентуално некоја, што би можел да се пропушти евентуално некоја комуникација од која што би произлегло откривање на сторители на кривичното дело, односно идентитетот на сторителите на кривичното дело или видот на сторување на кривичното дело. Постои ризик и да се злоупотреби истото. Затоа на овие позиции треба да, да бидат профили на професионалци од кои што е очекувано дека представу имаат издигната свест со која што имаат сенс да, да препознаат кога е границата на дозволено, а кога е пречекорување на границата на, на дозволено. И такви, кога ќе стекнеме дојам дека такви личности се на такво место, само тогаш можеме да очекуваме дека нема да, да практично треба да се развие еден однос на меѓусебна доверба. Зошто го кажувам ова? Материјалот кој што е снимен како извештај, потоа се дава на јавниот обвинител, јавниот обвинител врши контрола кон на тој материјал. И јавниот обвинител треба да добие впечаток дека следењето, односно евентуално минимизацијата е направена на начин кој што не е злоупотребен, не е пречекорена границата на дозволеното, односно злоупотребата може да биде и во насока на евентуално прикривање на, на сторителите на кривични дела. Затоа е многу битно и го потенцирам во кога го спомнувате аспектот на минимизација. Мислам дека кај нас се уште немаме изградено доволно ниво на меѓусебна меѓуинституционална доверба за да може да, да очекуваме дека и минимизацијата би била на вистина на професионален и законит начин. Ве разбирам.